Инспирирано семејната приказна Сезар Салих е режисер на Јули, првиот краткометражен филм за земјотресот од 1963, кој ќе ја доживе својата премиера вечерва со почеток во 19:30 во МКЦ. Пост ефектот на земјотресот кај мене влијаеше повеќе затоа што мојот дедо и мојата баба и татко ми, тие што живеа, моите потомци беа на некој начин настрадани од земјотресот, па после се префрлени во населбата каде што сега живееме, тоа е Бутеледен. Бутеледен е изградена за луѓето што на некој начин се жртви. Главен карактер во филмот е Метин, чиј роденден се слави во филмот на ден пред земјотресот. Работен е со екипа од Косово, Турција и Македонија.